немаме механизам, немаме алатка како тоа ние да го правим, иако навистина алармантни беа податоците и бевме загрижени за таа работа, се обративме неколку пати до Министерството, тие ни ветија дека тоа ќе го поправат и еве деновие тоа се случи. Меѓутоа, и покрај тоа, ние веќе направивме една постапка, која што е во ТЕК. Во таа постапка сакаме да најдеме фирма, која што следниве две години постојано ќе го мери загадувањето на површината на цела општина Битола и оттаму, од тие пунктови, каде што ќе ги измери високите проценти на загаденост, ќе се добиеме со можност да се испита хемискиот состав на честичките. Значи, тоа е многу важно. Штом се испита хемискиот состав на честичките, ќе знаеме кои се најголемите вистински загадувачи во општина Битола. Затоа што ние како општина можеме да преземеме мерки, да речеме. Или Попоска вели има и невидливи загадувачи, па треба да се бараат и тие. Апсолутно, значи тоа не е така едноставно, да беше едноставно ќе го решеа на секаде во светот. Значи вака, во однос на загадувањето општините можат да преземаат одредени чекори, меѓутоа тоа е олеснување, тоа не е решавање на проблемот. Олеснување, на пример, ние можеме, ако се скрада е ескалира тоа, да кажеме тој и тој ден од толку и до толку часот нема возење на автомобилите или нешто друго, на пример парни, непарни, така натаму, но тоа не го решава проблемот.